Власта ги удостои пензионерите со средба, но не и со конкретен договор за раст на пензиите. Во срдечна атмосфера во големата владина сала, двете страни ги започнаа преговорите, но не договорија ништо по-конкретно. Очекувањата беа големи, но епилогот е дека се договорила само методологија за анализа на растот. Пензионерите се надеваат на решение кое ќе биде прифатливо за сите страни. Треба да се изнајде законско решение кое што ќе обезбеди сигурност на корисниците на пензија, а истовремено ќе значи и одржливо решение. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битиќи по состанокот со представниците на пензионерите изрази очекување дека наследната средба ќе може да се очекува постигнување на договор за раст. До тогаш, вели тој, владата ќе направи симулација на предлозите. Евентуалниот модел на усогласување треба да биде заснован на промена на животниот стандард и промена на платите, на просечните плати. Наспроти, сегашниот модел кој што се заснива само на усогласувањето кој што се заснива само на еден критериум. Желбите на пензионерите се пензиите да го следат зголемувањето на трошоците за живот и растот на минималната плата. Пензионерите ќе добијат највисоко историско зголемување на пензиите во периодот кој следи. Опозицијата веќе побара конкретно зголемувањето да изнесува 20%, но власта ваквиот предлог експресно го одби. Ја би дал 50%. Ке се договориме со нив. Фала. Според министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска, покачувањето на пензиите немало да зависи од ничија политичка волја. Покачувањето на нивните пензии нема да зависи од ничија политичка волја или од тоа дали ќе има избори. Носиме решение кое што е одржливо на долг рок. Инаку следната средба е закажана за веќе во март. Бенефит од растот на пензиите треба да има 328 000 пензионери.